Цените на артиклите кои со владина одлука требаше да се намалат од 1 декември не можат да паднат на нереално ниско ниво, односно за 40 или 50%, изјави денес министерот за економија Крешник Бектеши. Трендот на намалување на основните прехрамбени производи наведени во одлуката на владата на Северна Македонија, сега и датумот да ми го дадат службите, се наведени таму сите производи. Тие веќе почнале да ги намалуваат цените. Затоа ве молам, кога кажуваме 7 до 10%, да не очекувате 40, 50% намалување. Заради тоа не е возможно да се случи моментално. Ние сме кажувале у континуитет дека тоа намалување ќе биде од 7 до 12%. Проверете ги цените колку биле претходно, проверете ги новите достави што се даваат од домашните производители кон супермаркетите, ланците на супермаркети низ државата и ќе видите дека трендот веќе почнал да се случи. Дополнително ќе се случи и од други производители, откако ќе им бидат завршени залихите кои веќе ги доставиле по ланците на супермаркети. Денес Бектеши објаснуваше и зошто цените во овој период не се пониски ниту за најавените 7 до 12%. Колку што знам ја, и пред 1 декември имале производи внатре сите супермаркети во државата. Во нивните магацини имале производи. И домашни производи кои користат дистрибутер и производи кои се увезуваат во нашата држава. Тоа се вика залихи. Вака темелното објаснување се случува откако вчера новинар на премиерот Ковачевски му врачи леб со фискална пред и по 1 декември, од која се гледа дека намалување на цената на лебот нема.